Ми се чини дека најголем проблем во нашето денешно живење и културно и воопшто начинот на функционирање на сите аспекти, како да кажем, на некој начин пати, односно е во недостаток на стручност. Најголем проблем е во тоа што секој кога ќе дојде смета дека од него се почнува, никој не се навраќа на некои постапки кои се покажале како добри, некои се покажале како лоши, меѓутоа мора да научиме дека не почнува се од нас. Втора работа што мислам дека исто така е голем недостаток е така да кажам, така наречените стручњаци кои се прилично сладкоречиви и сите ќе ги убедат во својата стручност, меѓутоа тоа долгорочно носи многу многу лоши последици. Јас сега од позиција на прв председател жена во Соком во изминативе 74 години, многу подетално навлегов во сите состојби и сите општи ситуации кои ги имаме. Не е само има три параметри. Значи, едното е стимулацијата, создавањето на ново творештво, кое во овие услови е сведено на претежно оркестрации на некои народни песници, во тој правец почна да се движи. Значи, едно е да се создадат, второ е изведбата на тие дела и просторот каде што ќе се овозможи тие да се изведат. И трето е зачувањето, нешто што може би во поголемиот дел од земји е веќе надминато, меѓутоа кај нас секогаш тоа се сведува на некој, повторно да речам, комисии, на некои стручни, генерално нестручни лица. Вториот проблем што, да речем, најголем пандемијата практично го истакна е невозможноста да се екзистира како самостоен композитор или уметник. Тоа порано може би постоеше, тезата дека ако си вработен ќе преживееш подобро, секогаш важеше, меѓутоа пандемијата го истакна тоа, покажа колку е всушност нереално да се предвиди, еве, например, и млад и постар композитор, не е важно, дека може да екзистира од композицијата. Ако појдам јас од себе си, значи со семејство, со работни задачи, со сето тоа, да станам во 4 сабајле, ако е големо дело како ораториум, бидејќи тој последен го пишував, неколку години поред, да пишувам во тишина и тоа дело кој ќе го напишам, да очекувам дека ќе се изведе, а не може да се изведе, особено каде ќе се емитува, бидејќи радио третата програма исто е укината, многу од оркестрите, хор, професионален исто така е укинат, значи ко немаме, за разлика пак ќе споредам со другите земји. И дури ако се емитува тоа, може би еднаш, бидејќи се работи за големи дела од 1 час, час и половина, прашањето и авторски тоа како ќе се надокнади, бидејќи тука сите параметри и закони и постапки се изменија, значи, реално, како вреднување не постои. Сите сме наоѓале своите дела, нашите дела, да речам, биле изведувани надвор низ светот. Сепак, кај нас единствена можност за изведба на нашите дела се фестивалот Денови на македонска музика во рамки и обем, кој повторно зависи од националната стратегија од Министерството за култура. Севкупно и културната политика е дел од начинот на живење и начинот на кој што се планира идното творештво.